Покрај санирањето на штетите од пукањето на водоводните цевки и парното грејење што се случи во одредени училишта, кочанските основни и средништолски установи, деновите од зимскиот распуст на учениците ги користат за вршење дезинфекција, дезинсекција и дератизација во училиштата. Целта на оваа акција е да се преземат превентивни мерки за спречување и сузбивање на заразните болести кои може да попречат во нормалното одвивање на образовниот процес. Вршиме генерално чистење на сите простории во училиштето, вршиме дезинфекција. Денес очекуваме да дојдат да вршат дезинфекција и од ХЕС, за што подобро и во што подобри услови ги причекаме учениците во второто полугодие. За среќа во нашето училиште немаше такви дефекти. Водоводната и канализационната мрежа се во ред, немаше проблеми од ниските температури. Може би е предност што зградата е постара, па може да издржи и пониски температури. Оваа мерка е задолжителна во општинските основни училишта и се спроведува секоја година за време на отсутството на учениците од настава. Покрај овие се преземаат и ворени мерки за зголемување на нивото на хигиената во објектите, набавени се средства за одржување на тоалетите и доволна количина на течен сапун за одржување на личната хигиена на учениците и на вработените. Инаку, на ниските температури во изминативе неколку дена, дел од кочанските училишта се соочија со проблеми, како пукнати цевки на парно грејење, замрзнати цевоводи и тоалети, штети што одговорните ги санираат во деновите од зимскиот распуст за достоен пречек на учениците во второто полугодие.